Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Денеска сме во Гевгелија и во овие околу еден час колку што траја засилената акциска контрола, имаме над 60 санкции, главно за нерегистрирани возила, возила без возачка дозвола, како и други сообраќајни прекршоци. На ниво на државата, во изминатите нешто повеќе од месец дена, имаме над 20.000 санкции за сообраќајни прекршоци. Апелирам до граѓаните на Гевгелија, како и до сите граѓани на Република Северна Македонија, да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи, не за да ги избегнеме казните од полицијата, туку за да воведеме ред на улиците и на патиштата и да ја зголемиме безбедноста наша, но и на нашите најмили. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредниот период и апелирам заеднички сите да придонесеме за безбедност на нашите улици. Ви благодарам.